Полициска службеничка вработена во секторот за внатрешни работи во Велес, тврди дека со месеци трпела мобинг и добивала закани од незин надреден, исто така вработен во СВР Велес. Заканите според тврдењето на полицајката се однесувале за незина прераспределба од Велес во Чашка или Богомила. На ваквите закани според полицајката предходила предновогодишна забава на која присуствувале скоро сите организациони единици на СВР Велес. За време на истиот настан, според исказите на полицајката, високиот полициски службеник неколкупати во текот на ноќта се несувал недолично спрема неа, вознемирувајќи ја со некултурни и неадекватни гестикулации, барал од неа истата вечер да ја придружува на дополнителна забава во Велешка дискотека. Случајот го пријавила во полиција, пошто следеле дополнителни притисоци од високиот полициски службеник. Имав една непристојна понуда од висок полициски функционер, која што мене не ми се допаѓаше и секако ја одбив. Неколку пати се обидуваше да ме наведе на тоа, меѓутоа јас не прифатив. Сето тоа се случуваше пред колегите, за кои што имам и сведоци за тоа. Ми рече дека во неколку наврати дека ќе бидам префрлена на друго работно место, дека нема да работам во Велес. Са бајлето кога си отидов веќе дома, во 5-7 минути отворив на Facebook профилот и видов дека имам порака од него во која што ми пишува само Чашка. Целиот настан се одвивал пред очите на неколку колеги на полицајката кои пак дали и свои искази. Според документите до кои дојде телевизија 24, очевиците сведочеле дека високиот полициски службеник цело време ја вознемирувал, повлекувајќи ја за рака и обидувајќи се да застане до неа. Со високиот полициски службеник стапивме во контакт, но тој одби да коментира. Во неколкуте телефонски разговори со високиот полициски службеник вработен овде во СВР Велес, а кој го обвинува неговата колешка за мобинг како и закана по работно место. Во првиот телефонски разговор прифати да даде изјава за само по неколку часа истиот да се јави и каже дека не смее да зборува јавно и дека за тоа му треба дозвола од Министерството за внатрешни работи. Но истиот тој тврди дека неговата колешка се обидува политички да се реваншира со него. Се обративме и до Министерството за внатрешни работи. Оттаму информираат дека од преземените мерки не постоеле наоди со кои би можеле да ги потврдат тврденијата на полициската службеничка. Подобиено сознание за извршено вознемирување на полициска службеничка од страна на одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди. Веднаш е постапено и во текот на месец февруари годинава. Извршени се проверки во врска со наведениот случај. Од досегашните преземени мерки нема наоди со кои би можеле да ги потврдиме тврденијата на полициската службеничка. Според нашите интерни извори од страна на вработени службеници во СВР Велес, веќе било донесено предлог акт за прераспределба на работното место на полицајката која обвинува за мобинг. Истата требало да се прераспредели со работа надвор од Велес. Од МВР пак информираат дека во однос на наводите дека високиот полициски службеник продолжува и понатаму да упатува закани во одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди, до овој момент не биле пристигнати поплаки или известувања.